И во септември градот е претворен во мало градилиште, бидејќи градежната оператива е ангажирана на повеќе локации во централното градско подрачје. Забрзано се работи и на поправка на тротоарите кај Крушарски мост со замена на ивичниците. Се стегат сегменти од деформиран асфалт и се поставува нов слој. Асфалтирана е пешачката патека кај Општинското основно училиште Свети Кирил и Методи. Сезонски вработени секојдневно ги прочистуваат затрупаните и непроодни тротоари. Станарите од зградата број 2 во Калиманова глава со доброволна работа и со градежен материјал обезбеден од општината се заштитуваат од атмосферската вода која со години им создавала проблеми со навлегување во подрумите. Активности кои ги презема општина Кочани во овој период се средување на тротоарските површини пред шопинг центарот, каде што со самото уредување се предвидува поставување на дрвца, како и се забрана за тешките моторни возила, како и леките коли, а се предвидува паркинг простор на тој дел за моторчиња. Исто така, се преземат активности за реконструкција на тротоарската површина на дуплиот мост кај војни одсек, каде што се врши вадење на постоечките веќе оштетени ивичњаци и ќе се изврши поставување на нов асфалтен слој. Вршиме исто така изградба и на подпорни зидови на улицата Страшо Ербапче, која што подолг период е неасфалтирана, а бидејќи не може да пријде механизација за асфалтирање на оваа улица, бидејќи поради малата широчина, за оваа година се предвидува поставување на бехатон плочки на овој крак од улицата Страшо Ербапче. Финишира изградбата на тротоарите од двете страни на сообраќајницата во Мало Стопанство, каде тампонот веќе е поставен и се подготвува асфалтирање на истите. На улицата Стамен Манов се изградени подпорни зидови.